Со цел зголемување на свеста за потребата од развивање на програми и постапки за намалување на ризиците кои водат до малолетничко престапништво, во Основното училиште „Блаже Конески“ се одржа активноста „Играј фер и веќе си победник“, како дел од програмата на Советот за превенција од детско престапништво. Насловот на нашата активност е, како што се гледа на нашите ѕидови и паноа, „Играј фер плеј и веќе си победник“. Самиот наслов кажува дека не е важен спортот овде. Овде сакаме да дадеме друга поента. Поентата ја даваме на почитување на правила, учење на децата дека правилата се важен елемент во животот, како од мал возраст, така и на возрасните луѓе, затоа што без почитување на правила, животот ќе ни биде малку покомплициран. И сметаме дека детското престапништво не е лесно да се превенира, бидејќи е тоа работа на многу институции, а ние како образование и сектор кој што сметаме дека можеме да дадеме свој придонес, превенцијата ја правиме со тоа што ги јакнеме капацитетите и вештините на родителите и на учениците и зголемување на свесноста за постоење на проблемот на детско престапништво. Во оваа активност покрај ученици учество зедоа и родители и наставници, а преку игра се даде значење за важноста на влијанието на семејството и училиштето во превенирање на детското престапништво. И сите ние што сме задолжени да реализираме одредени активности, не можеме да ги реализираме сами. Значи, ефектот нема да го имаме ако ние сами реализираме одредени активности. Поентата е во тоа да заеднички, значи, учениците и родителите и ние, вработените во училиштето, ги направиме сите активности со кои што ќе ја подигнеме свесноста. Значи, само така може да се има резултати, бидејќи навистина постои детско престапништво во нашата република и во светски размери и сѐ повеќе сега се говори за овој проблем и сметаме дека со повеќе вакви програмски активности преку Советот за детско престапништво и преку наши училишни активности ќе можеме да превенираме и да имаме што е помал бројот на деца кои што се деца во ризик и кои што деца имаат проблеми со законот. Со цел да се намали бројот на проблемите кои малолетниците ги предизвикуваат, Советот за превенција превзема многобројни активности кои имаат големо влијание врз психичкиот развој на децата. Навистина, активностите кои што ги презема Советот за детско престапништво се многобројни. Ние веќе реализиравме неколку активности. Значи, можам да кажам дека функционира нашата веб страница, каде што ги информираме, значи, сите за нашите активности. Направена е брошура која што е достапна до граѓаните, кои што може да видат за што всушност работи, за што се залага и која е целта на овој Совет за детско престапништво. Во активноста „Играј фер и веќе си победник“ вклучени беа вкупно 45 ученици, наставници и родители од основните општински училишта „Блаже Конески“ и „Благој Кирков“.